Беласица останува најатрактивната траса по која криумчарите од јужниот сосед ќе ги пренесуваат мигрантите се со цел заминување кон некој од западните земји. Стивна мигрантскиот наплив на јужната граница со појавата на COVID-19, ама што ќе се случи од 1 јули, никој не може да предвиди. Последниот период повторно се чувствува раздвиженост токму по падините на Беласица, ама и низ вагоните во Гевгелиско. Повторно ќе бидат активирани криумчарските рути, поготово преку Беласица. Во насока од кампот Муриес кон Беласица и фактички тоа е подрачјето на РЦ Југ, РЦ Исток и на Севера Струмица. Грција се најде под засилен притисок на својата граница од крајот на февруари, кога Турција најави дека повеќе нема да се придржува до договорот со Европската Унија од 18 март 2016 година за ограничување и задржување на бегалците и мигрантите, оти никој не ѝ подаде рака за помош. МВР најавува засилени контроли долж границата со цел намалување на ризикот од можен наплив на нелегални мигранти. Гледаме раздвижување кај криумчарите на мигранти овој последен период, при што имаме појава на илегална миграција во вагони, во железнички вагони, во делот на граничниот премен Богородица, а во делот на југоисточниот дел на државата очекуваме раздвижување преку планината Беласица. На транзитниот камп Вино Југ во Гевгелија во моментов се сместени 12 лица, од кои 9 се од Турција, а 3 од Пакистан. Надлежните велат дека по протокол тие мора да остане 25 дена во карантин поради коронавирусот. Постапката понатаму за нив ќе ја водат надлежните за азил.